Со умерена доза на чалам во седиштето на Алфа Ромео F1 тимот претставени се едициите Естрема. На свеченоста одржана во Хинвил, Швајцарија, Алфа Ромео и Заубер демонстрираа дека синергијата ја продолжуваат преку сериски модели. Од април Џулија и Стелвио ќе ја понесат првата специјална серија што ќе се продава глобално. Естрема означува совршена комбинација на техничка префинетост и уживање во возењето. Спортските бандажи, 19-инчни кај Џулија и 21-инчни кај Стелвио, клештите на сопирачките, браниците и натписот Естрема се единствените надворешни показатели на посебната едиција. Спортскиот изглед е пресликан во ентериерот со фурнир од јаглеродни влакна и обложен со алкантара. Џулија и Стелвио Естрема се опремени со четирицилиндерски мотори. Бензинецот има 2 литри, од кои со помошна турбина пумпа 280 коњи, а 200 кубици повеќе има турбодизелот со 210 коњски сили. Двата се споени со осумбрзински автоматски менувач и Q4 погон на сите тркала. За цената уште ништо не се кажува.